нити ќе има 13-та плата, нити ќе има зашто да дадат 13-та плата, бидејќи сето тоа е една обична шарена лага. За да вие дадете 13-та плата, треба бизнисот да работи и да заработи 13-та плата, а бизнисот е на колена. Бруто домашниот производ ни паѓа. Македонската економија е на дното во Европа. Од каде ќе најдат луѓето, бизнисмените, пари да дадат 13-та плата? Они едва и овие 12 не можат да ги скрпат, а не па да даваат дополнителна плата. Затоа апелирам до сите граѓани, до македонската нација и до сите граѓани во Република Македонија, без разлика на нивната етничка припадност, да не потпаѓаат, да го сочуваат сопственото достоинство и да не му дозволат на Зоран Заев да го истера она кое што наумил уште многу одамна, а тоа е да ја понижи, да ја омаловажи, да ја уништи сопствената нација и сопствената држава. Тоа е еден од оние моменти кои што се обидува повторно да ги прикаже пред македонскиот народ и пред сопствените граѓани, да ги омаловажи, да ги понижи. Вториот момент е кога вели: „Ќе викнам некој да не камшикува.“ Ќе викнал некој, камшик ни требало на нас. Камшик му треба него. Затоа што има држави во светот каде што престапниците и криминалците со камшикување ги казнуваат. Среќа, он се родил во држава како Македонија, па такви казни не постојат. Нити некој го камшикувал, нити некој ќе го камшикува македонскиот народ, нити во минатото, нити тоа ќе биде случај во иднината. Така.